23 села во општина Битола ќе добијат водоснабдување. Општина Битола во соработка со Владата на Република Македонија ќе работи на овие проекти во текот на оваа 2016 година, а финансиските средства се обезбедени од страна на владата преку кредити од Европската банка. Овие проекти имаат за цел да го подобрат животот на жителите во руралните средини. Во тек е проект за интервенција на 23 села за водоснабдување. Знаете дека е така. Значи, таа динамика ја води Министерството за транспорт и врски. Тоа се финансиски средства од Владата на Република Македонија преку проектот, односно финансирани преку кредитите од Европска банка. Финансиите ги дава Владата на Република Македонија. Градоначалникот посочи дека еден од приоритетите секако останува и патната инфраструктура. Долг е списокот на регионални патишта, кои што во соработка со општина Битола, која што исто така е во дел на изготвувањето на потполната документација и проекти, заедно со транспорт и врски ги реализираме. Долг е списокот на регионални патишта кои што се реализирани. И тешко ќе се согласам дека во таа смисла, ако во некое од нашите околни села има нешто помал број жители, дека за нив не треба да размислуваме. Во буџетот на општина Битола за 2016 година, 50% од финансиските средства се планирани за капитални инвестиции во општината.